Мокри булевари од неконтролирано истекување на питка вода со која се полеваат садници. Ова е честа слика во Скопје, каде неконтролирано се троши скапоцениот ресурс и од институциите, и од граѓаните. Со водата за пиење се прскаат тревници, се наводнуваат бавчи, а цели системи на диви приклучоци паразитираат на водоводната мрежа. Штети трпат граѓаните кои редовно плаќаат сметки. Секое лето имаме проблем од 5:30-6:00, попладне до 10:30-11:00, ние немаме вода, слаб притисок, затоа што се наводнуваат многу оранжери, мијат луѓе дворови, прскаат, перат коли и редовно ние немаме вода. Пријавувано е многу пати, меѓутоа надлежните не превземале ништо. И јавните предпријатија нерационално ја користат водата за пиење, за полевање на зеленилото. Идејата да се користи речната вода за овие потреби останува само тоа – идеја. Најголем дел, за жал, од површината, од зелената површина која што ја одржуваме, ја поливаме со вода од градскиот водовод. Еден дел, тоа се однесува на градскиот парк, се полева со бунарска вода и општината Аеродром. Тука ќе ја пофалам која што има ископано некаде 20-тина бунари на целата територија и тука користиме бунарска техничка вода за полевање. Водоснабдителниот систем за Скопје е проектиран за 400.000 жители, меѓутоа денес дневно обслужува речиси милион луѓе. Од јавното предпријатие Водовод и канализација велат дека секоја секунда испорачуваат по околу 4 кубни метри вода, што е еднакво на една цистерна. Оттаму предупредуваат дека водата мора да се користи разумно. Основен извор е Рашче и имаме резервни извори, тоа е бунарското подрачје Лепенец. Нерези, од каде ми ја користиме додатна вода која ќе се јават некои потреби. Но мораме да кажеме дека во последните години се јават сушни зими, се смалуваат протокот на изворите и тука ми ја ги користиме резервните извори. Не сме ги користиле со години, но последните 2-3 години, особено минатото лето, ги користиме во целост. И покрај тоа од Скопски водовод гарантираат дека пиеме хемиски и бактериолошки исправна вода. Податоците покажуваат дека македонските граѓани се апсолутни рекордери во потрошувачка на вода. Ако просечниот европеец троши по 200 литри вода дневно, македонските граѓани трошат и до 550 литри во летниот период. Рекордот е запишан на 6 август 2017-та. Секој жител потрошил по 642 литри. Според податоците на Евростат, македонците годишно трошат повеќе вода од жителите на Словенија, Босна и Херцеговина, Косово и Бугарија заедно.